Денеска во училиштата во Кочани започна запишувањето на учениците во основното образование, родени во 2019 година во прво одделение. Кочанскиот регион опфаќа околу 134 обврзници кои имаат термин за запишување во прво одделение. При уписот родителите се должни да остават уредна документација која опфаќа копија од матичната книга на родените на ученикот, копија од лична карта на родителот на ученикот, потврда за уреден вакцин национален статус, потврда од стоматолошки преглед, потврда од очен лекар изваден од страна на надлежни здравствени установи. За децата со посебни потреби истакнаа дека родителите се должни да достават мислење од комисијата за проценка на деца и младинци според МКФ. Нашиот регион опфаќа 134 обврзници кои што имаат добиено покана и термин за да се запишат за упис во прво одделение. При запишувањето родителите треба да приложат следниве документи: извод од матичната книга на родените на ученикот, копија, копија од лична карта од родителот, потврда за примени вакцини, задолжителни вакцини, потврда од стоматолошки преглед, потврда од преглед на очен лекар, извадени од надлежни здравствени установи. При запишување на дете со попреченост во прво одделение, родителот односно старателот е должен да достави мислење од комисијата за проценка на деца и младинци за дополнителна образовна, социјална и здравствена поддршка според МКФ. Исто така училиштето организира и престој наменет за учениците од прво, второ и трето одделение. Нашето училиште исто така организира и престој за ученици од прво, второ и трето одделение, проложен престој, и поканувам сите ученици кои што припаѓаат на нашиот регион да се го спазат терминот за запишување. Ова учебна година во основните училишта во Општина Кочани, образованието во прво одделение го започнуваат 259 првачиња, за кои Општина Кочани за прв пат ќе обезбеди субвенција од 3000 денари за секое запишано прваче.